До 27 ноември сите заинтересирани лица кои користат земјоделско земјиште во државна сопственост доделено во постапка за арондација, а ги немаат регулирано имотно-правните односи, треба да поднесат барање до Министерството за земјоделство, со што ќе се надминат проблемите за незавршени постапки на арондација. Раководителот на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Владко Минов, денеска со апел до земјоделците од Кочанскиот регион. Апелирам до сите оние земјоделци кои што го немаат решено овој статус, сега имаат таа можност да си го остварат, односно решавањето на статусот на ваквите површини со кои што понатаму ќе можат да си го остварат правото и на субвенционирање или на било која друга потреба во нашите програми. Ова е согласно програмата на Владата на Република Македонија за 2014-2018 година, со што е обезбедена можност за надминување на деценискиот проблем на незавршени постапки на арондација. Со спроведувањето на оваа постапка се овозможува земјоделците конечно да се стекнат со доказ за нивна сопственост на парцелите кои ги обработуваат најмалку 20 години, а кои сѐ уште се водат како државна сопственост. Во прилог на барањето земјоделците треба да достават лична изјава и елаборат изготвен за двете површини кои што ги имаат, и онаа од Република Македонија која што обработуваат, и другата за која што сѐ уште имаат сопственост, а се наоѓа во некој од блоковите тогаш формирани од страна на комбинатите или земјоделските задруги во нашето подрачје. Исто така, тие се должни да достават и имотен лист, доказ за сопственост на земјоделското земјиште, кое владение го остварил во постапка на арондација, и геодетски елаборат со мери и граници на земјоделското земјиште во приватна и државна сопственост, кое е предмет на размена.